Иако сме среде лето и температурите се над 30 степени, вистинските домаќини уште од сега мислат за зима и за топло. Во најголем број од случаите и оваа година ќе биде огревното дрво. Ова особено важи за луѓето од Малешевско-Пијанечкиот крај, каде на дрва се над 80 проценти од домаќинствата. Се снабдивте со дрва? Не сум уште, ама планирам сега овие денови да земеме пензијата прво. Да, колку кубика трошиш? А, само сум по 2 кубики, од лани нешто ми остана, доста ми се. Зошто дрвата? Најекономични ли се или што? Па немаме ние парно во Делчево, немам. Струјата ми е скапа, дрвата ми се исплатат. Лесни се за носење, помалку, помалку ќе качувам горе, собичката ќе се грее. Во просек секоја сезона источниот регион гори над 60.000 метри кубни дрва. По општини потрошувачката на дрва е следна: Штип 17.000 метри кубни, Кочани 10.000, Виница и Берово по 6, Делчево и Пробиштип по 5, Македонска Каменица и Пехчево по 2,5 метри кубни дрва. Дел од овие дрва се набавуваат директно од шумските претпријатија, дел преку здруженијата на пензионери. Здружението на трудени родители Штип има околу 1500 члена. Од тие 700 члена ќе земат дрва, околу 5000 кубика у текот на 2014 година. Цената на дрвата е, буката е 2800, да, по 2900. До сега има пренесено околу 70 посто од дрвата. Освен традицијата, во прилог на дрвата им оди и тоа што од вчера тие се поевтини за 10, односно за 15 проценти. Имаме 48 склада, во кои што во моментов имаме залиха преку 36.000 метри кубни, значи доволни количини, за да можат населението навремено да се снабдат со огревно дрво. Посебно би потенцирал, намалување има 15 насто за социјалните категории. Во моментот имаме околу 920 просторни метра. Бука само. Во моментот да, нема. Многу граѓани се јавуваат дали цената ви е намалена и има интерес. ЕСАП-от покажува дека за загревање на околу 40 метри квадратни простор за период од 4 месеци, колку што трае интензивната грејна сезона, потребни се околу 6 метри кубни дрва, што со сегашната цена значи трошок од околу 13.000 денари. Загревањето на истиот простор со струја би чинело по 5000 месечно или околу 20.000 денари за цела зима, додека греењето со нафта е трошок од околу 55.000 денари.